Транссибирската железница. Транссибирската железница е легендарно и монументално инженерско чудо. Една од најдолгите железници во светот со должина од околу 9289 километри. Изградбата траела повеќе од две децении, а подоцна одиграла значајна улога во колонизацијата на Сибир и рускиот Далечен Исток. Патувањето по Транссибирската железница ги носи патниците низ разновиден опсег на пејзажи, од урбаното ширење на Москва до огромната сибирска степа, планините Урал, Бајкалското езеро и шумите на рускиот Далечен Исток. Железничката пруга го минува и Бајкалското езеро, најдлабокото и најстаро слатководно езеро во светот. Дел од железницата, познат како железница Циркумбајкал, минува по јужниот брег на езерото, нудејќи неверојатен поглед. Најдолгото директно патување со воз на Транссибирската железница, што ја покрива целата рута од Москва до Владивосток, трае 7 дена. Покрај стандардните патнички возови има и луксузни возови како Златниот орел и Царовото злато, кои нудат поудобно и побогато патничко искуство. Транссибирската железница минува низ осум временски зони. Ова може да доведе до интересни искуства, каде можеби ќе треба честопати да го променувате часовникот.